Тажната приказна за штипјани учесници во Балканските војни, Штипскиот завод музеј ја раскажа низ фотографии. Тој содржи 260 вкупно фотографии, од кои, како што кажав, 221 се поединечни фотографии на сите лица од Штип кои учествувале и во Балканските и во Првата светска војна. Имам групни фотографии. Групните фотографии, дел од нив се правени на фронтот. Многу често на фронтовите се среќавало братимење, значи, они таму се среќаваат брат со брат, други роднини, значи, од различни страни, значи, еден бил во српска, друг бил во бугарска војска и често се забележувани братимења на фронтовите. Албумот открива една друга димензија на балканските војни, онаа поврзана со страдањата на обичниот човек и семејните трагедии. Имам искажување на еден внук, негови дедовци, негови дедовци, он е од горе од подплачовичките села, едењо му чичко е у бугарската војска, едењо у српската. И загинува на Сариокуш, на Сариокуш загинува и кога веќе напредуваат војските, кога напредуваат војските, веќе отстапуваат едната, едната напредува и он си го препознава брато, убиен. А токму осветлувањето на овој дел од штипската историја бил мотивот за изработка на овој албум. Оваа активност е во насока токму на осветлување на овие војни, учеството на Штипјани во овие војни и можноста да не само фамилиите на тие учесници, туку и другите заинтересирани научат нешто повеќе. Инаку, периодот на Балканските војни од 1912-та и 1923-та година се еден од најтрагичните периоди од историјата на македонскиот народ, кој финишира со поделбата на Македонија во Букурешт на 10 август 1913-та година.